Во изминатиот период ние се соочивме не само со африканската свинска чума, туку се соочивме и со одредени други болести, како што се син јазик, шап и лигавка, ППР болеста кај мали преживари. Сега за сега да кажам дека добро обстојуваме, добро сме заштитени, а тоа е знак дека и добро работиме на терен. Спроведовме неколку работилници со стручни лица од Агенцијата за храна и ветеринарство, кои што во неколку наврати направија еден вид како работилници или обуки до самите фармери и сточари во однос на превенцијата, биосигурносните мерки во самите фарми, како треба да биде спречена таа болест, на што треба да бидат внимателни, укажано беше и мислам дека за сега Македонија како држава добро се спротивставува на овие одредени болести, за разлика од соседните земји каде што се Грција, каде што таа болест уште во летниот период беа, како што напоменав и претходно во разговорот кој што го имавме, околу 16.000 грла на добиток беа уништени за еден ден. Имавме шап и лигавка претходниот месец во Германија, сега делумно е ослободена државата, еден мал дел, една мала покрајна останува. Пред недела дена веќе шап и лигавка болеста е појавена во Унгарија. Ние како Агенција за храна веднаш реагиравме и донесовме забрана за увоз на живи животни и нус производи од истата земја.